Почитувани претставници на медиумите, почитувани гости. Посебна чест и задоволство ми претставува што денес, заедно со сите вас, го одбележуваме почнувањето со работа на втората фотоволтаична централа со моќност од 1200 киловат часови, изградена од нашата компанија Енергоер Груп, село Теново, општина Брвеница. Ова централа е дел од троделниот фотоволтаичен парк со вкупно електроинсталирана моќност од 2200 киловат часови, при што се вградени 6170 фотоволтаични панели со различен капацитет и три трафостаници. Првата централа со инсталирана моќност од 600 киловати веќе работи повеќе години, а третата централа со капацитет од 400 киловат часови е изградена и подготвена за технички преглед. Трите централи ќе дадат вкупно производство ориентационо околу 3,1 гигават часови, што би ја задоволила потрошувачката на електрична енергија за приближно околу 450 станови и домаќинства. Трите централи се изградени на вкупна површина од 20.000 квадратни метри. Неплодно, го гледате, и некорисно земјиште, кое е откупено од државата. Вкупната вредност на инвестицијата за изградба на овој парк изнесува 1.600.000 евра. Горди сме што централите ги изградивме во најкраток рок, на тежок и непристапен терен, на неупотребливо земјиште за други намени. Се надевам дека ова ќе биде добар пример и поттик за нови инвестиции во зелена енергија, како на фирмите, така и на владата. Посебно и се заблагодарувам на владата која не охрабри да инвестираме во овој вид на објекти и ни овозможи при продажбата на произведената електрична енергија да добиеме премиум тарифа. Во оваа прилика им се заблагодарувам на Министерството за економија, за логистиката што ни даде при изградбата на централата, како и на општината и градоначалникот на општина Брвеница. Им се заблагодарам исто така на Агенцијата за енергетика, Регулаторна комисија, Ева на Македонија за добрата соработка и на изведувачите, на сите учесници во изведбата на објектот. Ова соработка за јавно и приватно партнерство нека биде пример за добра соработка на сите чинители и учесници во градба со единствена цел: зачувување на човековата околина и градење на чиста, еколошка, зелена иднина на нашата земја. Ви благодарам за вниманието.